Министерството за внатрешни работи, а со тоа и Секторот за внатрешни работи Струмица, денес започна со реализирање на кампањата МВР за граѓаните, заедница, доверба и одговорност. Во рамките на кампањата денеска на плоштадот Гоце Делчев во Струмица, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Струмица, преку делење на летоци и во непосреден разговор со граѓаните, ги запознаа со пораката на кампањата, а тоа е дека полицијата постои за да биде во служба на граѓаните, за да гради безбедна средина во која што сите ќе се чувствуваат сигурни. Факт е дека граѓаните се оние кои што најдобро ги знаат предизвиците со кои се соочува заедницата. Па затоа, преку нивно идентификување, анализирање и коренито решавање, имаме за цел нивно надминување и намалување во иднина. На овие активности им претходеа и низа бројни активности кои ги спроведовме во претходните години. Тука би ги нагласила бројните превентивни активности, меѓу кои ќе ги издвојам: Застани, разговарај, заштита од провални и дрски кражби, заштита од измами, стоп за управување на моторни возила под дејство на алкохол и многу други. Истражувањата и анкетите покажуваат дека расте довербата во полицијата. Тоа е резултат на зголемената безбедност и намалување на криминалитетот, а тоа го потврдуваат и податоците на Секторот за внатрешни работи Струмица, каде што во 2021 година биле пријавени 299 тешки кражби, а во 2022 година бројот на овие кривични дела е 260. Во однос на кражбите, во 2021 година пријавени се 131, а во 2022 98. Во 2021 година пријавени се 19 разбојништва, а во 2022 девет. Би нагласила и ефикасноста во 2022, според која реализирани се 41% од пријавените тешки кражби, 40% од пријавените кражби и 100% од пријавените разбојништва. Наша цел и понатаму ќе биде да градиме полиција која ќе биде видлива. Полиција која ќе го познае малото и малото ќе ја познае неа. Па затоа денес во Струмица, а наредните саботи во Валандово, Радовиш и Гевгелија, ќе ја реализираме оваа активност со цел уште повеќе да ја доближиме полицијата до заедницата и преку заедничка и меѓусебна соработка и градење на доверба да се зголеми безбедноста која е од заеднички интерес на сите нас.